Види, я имам едно прашение. Остана ли некој нормален у партија? Мицко е оптеретен со такви работи. Он многу сака да има задкулисни игри, тоа информација двамо таму, разузнавање, кодошење, турска серија, индиска серија и така натаму. Како тетки на појдло, брат. Мислам, ова особа, да не ми се љутите сега, нема да имено. Нема потреба, брат. Не заслужува прво член на партијата да биде. Инаку, госпоѓава, која што па ќе почнеме со првиот, за да објасниме кој е госпоѓава, која што ги објавува овие работи, се работи за Славица Ангелова, истакна член на ВМРО-ДПМН и член на извршниот комитет на Патриотскиот институт на Александар Пандов. Првата фотографија која што ќе ја видите е фотографија од официјалната страница на ВМРО-ДПМН, каде што со црвено е подлечена Славица Ангелова. Инаку, истакната активист на партијата од Кочани. Славица Ангелова во свој Facebook статуси јавно обвинува за взимање мито и корупција на високи функционери на ВМРО-ДПМН од приватни фирми и за земање пари за вработување на партиски членови од ВМРО-ДПМН. Ќе замолам режија вториот скриншот да го пушти. Славица Ангелова вели: Свирчо се јави, навистина се јави, што е лапал од провизија во водовод со претходниот директор, пред овој од задолжени фирми 20% од долгот на фирмата за нив, заедно со директорот со добро сиви. Леле, колку неписмен статус. Сиви, а? Абе, са неписмен, ама информативен. Значи, точно. Вели дека. Ама има и други, провизија. И други информативни делчиња има. Земал провизија председателот на Обштински комитет Мирчо Стојков од фирми должници на КЈП Водовод Кочани. Значи, ова е тоа што пробува да го... Добро. Да, што го тврди Славица Ангелова. Ај, уште да прочитаме. Славица Ангелова, член на извршниот комитет на Патриотски институт. Патриотскиот институт, каде што председател е Александар Пандов. Вели, од Кочани. Свирчо. Се јави, навистина се јави, што е лапал од провизијата во водовод со претходниот директор пред овој од задолжените фирми 20% од долгот на фирмата за нив, заедно со директорот со добро сиви. Значи, вака бидејќи е тешко да се разбере, да образложиме за гледачите. Значи, овој актуелниот директор на водовод во Кочани наплакал 20% провизија од долгот кој што водовод треба да им го исплати на тие што им должи. Значи, за да ти го исплатат долгот што ти го дужат, да. Прво ќе им даеш 20% или отколку ќе добиеш парите, ќе им даеш 20% за да ти го платат долгот. Тоа го правеше Ден Дончев. Ден Дончев на таа снимка е каде наш бизнисмен сега е на црна листа, на таа снимка, влегува и вика: слушай, имаш, знам дека имаш фактури, например, 150 милиони денари за давање на услуги под ФЗОМ, ама за да ти ги платам фактуриве, за мене процент 5%, 2%. Толку малко не толку, се... Толку. Не 150 се... милиона, значи сега знам колку посто, јас сум разговарал со човекот и ми кажал колку му барал, затоа ти кажам се, не. Екам, зарем се брукал за толку малко? Не, сега ти кажам, од 150 милиони фактура. Евра или денари? Денари. Е, сега... Тоа е модус операнди, тој исто така работи, например, еве и овој Свирчо. Миле Левков, јави се, Миле! А ова е тазе? За адвокатот, ова е нешто тазе? Иван Левков, од Кочаник има работа, е, Миле ќе му среди. Ова е тазе нешто ли? Сега е предвадена. Е, сеја, ќе замолам следната објава од Славица Ангелова. Вели, Свирчо одработува за СДС, тарифа за вработување му е од 2000 до 4000 евра. Опа. Значи, вели, Славица Ангелова тврди дека Мирчо Стојков земал подкуп од 2 до 4000 евра за вработување на партиските активисти. За тие кои што не го разбираат статусот. Значи, Мирчо Стојков инако е председател на Обштински комитет Кочани. Значи, не само што земал
Мирчо Стойков пари и мито за, за вработување, земал и за поставување на членови на извршен комитет на општински комитет, од, од луѓе од општинскиот комитет. Значи, за да бидеш член на извршен комитет на ВМРО-ДПМН, треба да му платиш на Мирчо Стойков, според Славица Ангелова, за да бидеш дел од извршниот комитет. Пушти го следниот статус да го, да го прочитам. Значи, вели, господине, доколку можам да те наречам вака, Мирче Стойков, доколку не ми се извиниш јавно за коментарот во прилог, што ќе го објавам, а е напишан од тебе, ќе добиеш пријава. На партијата што те ставиле, председател, јас сум, јас живот, младост, се сум оставила, а исто кога нас не гореа и мене ме наместија за подкуп, јас не соработував со никој од СДС како ти сега. Не е за мана за тебе, твојата фамилија потекнува од СДС. Не сум единствена што ја боли за ВМРО-ДПМН и која многу е придонесела за партијата и има многу што ти лично со уште два тројца ги нападивте од партијата. Односно со лаги и местенки ги оцрнувате, но овој пат ви имам во раце, ни ти самиот не си свесен како. Чекам јавно извинување за коментарот, иначе да ти појаснам, бев на боледување и слободно можам да те тужам за тоа што го пишуваш. Инако ја обвинил дека не одела на работа, а земала плата. Да ти појаснам уште едно нешто. Немам таква диагноза, односно немам никаква диагноза да ме ставиш во Демир Капија. Бајда... Добро, но Демир Хисар. Ама тоа ја не би се кладел, дека нема но, Демир Капија. Но сега, но сега забележав од толку што си писмен и името, не знае да го напишеш, е тоа другарчето на Зоран Коцевски. А исто ќе пријавам и за мито што ми е барано за да ме ставите во општински комитет. Тоа не е се. Незгодно малце, а? Како малце поише. Како в циркус. И у Демир Капија има иначе. Да пасмане. Не сум иста институција. Да пасмане и вас. Значи, следно што обвинува Славица Ангелова. Вика да знаев, ја прасе ке печев да ме стават во општински изборен штаб Свирчо. Значи, го подкупувале овој Свирчо и со прасе. Вели, земање мито, печено прасе за поставување на член во ИШ. Во Кочани се тврди дека еден од партиските активисти со име Гоце му дал печено прасе, за кое после председателот на Обштински комитет Мирчо Стойков објавил како се гоштеваат со пратеникот Зоран Коцевски. Фотографијата после ја избришале, пошто се сликале како земеле мито. Ле-ле-ле-ле, драма! Славица Ангелова понатаму вели, пушти го следниот скриншот. Хигиеничарката утре на работа у Кирил и Методи Кочани, оп, лапани 2000 евра. Кој ги лапна? Значи, оваа платила 2000 евра за да се вработи како хигиеничарка во Кирил и Методи Кочани. Се извинувам, хигиеничарка. Добро се. Морам малце. Ја е, знам, не е битно. Битно е што е со информацијата. Така, така, а дали има правопис, така, тоа е сега помалку важно. Така. А ова за, еме и за диагноза исто е. Исто не е битно, ама битно е. Па не, да. Ова мене у Италија ме снимаше и му носеше разговори на Мицко. Затоа е... Фактор у партија? Ке пуштиме после со кого е сликана. Снимаше. Не сме стигнати до таа. Ајде да видиме. Ајде да не ти го кршам. Тешко му е да чита, брат. Следоредот. Тешко ми е да читам затоа што заборив да ги извадам на чарите. Овие ми се задалеку. Ајде пушти следната. Далеку вид. Следната. Вика, познајте чива е колата и како се заканувал. Тргајте ги блокаторите, знаете ли кој сум јас? Сите до еден ќе ви испаднам од работа. Него е срам парчето. Ќе ви испадам. Него е срам парчето леп да ја го земе на работниците со закана, кој печалат да го прехранат семејството. Едно знајте, не се лутате. Камера си нонстоп. Едно знајте, не се лутате на партијата ВМРО-ДПМН, тоа е лично затоа што е литнал во облаци. Слушај, ама никако да платат казна. Казната си е... Казната си. Тргајте блокатора. Тргајте блокатори. Ајде, идеме следно. Не, ово е кој што функционер на ВМРО, кој што бил казнет и им се заканувал на вработените во паркинг дека ќе ги избрка од работа затоа што му ставиле блокатор на колата, канџа. Следното, вели
Славица Ангелова во коментар, да, тој е и преку негов човек ми бараше 500 евра да ме стави во општински председател на општински комитет. Имам и доказ, а дечкото што ми бараше беше дел од шарените и ми се закануваше од партија ке ми исклучувале. Вика, не на Зоран Коцевски и Мирча Стојков и на нивните сопруги. Непријатно. На мајка им да не е партијата, ја прашуваат, вика, не на Зоран Коцевски и Мирча Стојков. Пушти го следното видео да видиме кого обожава Славица Ангелова. Следната слика, извини. Сгрешив. А не, имам уште еден коментар. Вели, треба човек многу да биде испровециран од многу околности за да почне јавно да пишува за вистината за председателот Мирча Стојков. Еве, она била многу испровоцирана и све напишала. Инаку, еве, Славица Ангелова, кого поддржува? Пушти да видиме кој ќе биде премиер 2024-та у ВСМРО. И со кого е близка Славица Ангелова? А, има таму слики со Кичо. Пушти и следната фотографија. Ај, чека да видиме дали ова тој што мислам дека е. О! На слика е сликана со господинот Христијан Мицика, а на насловна кавер Миле Левков, Накет Шулев и Гордана Димитријевска Кочевска. Беше во претходната техничка влада заменик дополнителен помошник министер на помошникот. А Накет Шулев, ова е сликано во за време на претходната техничка влада. И Миле Левков. Миле Левков излага пред камера само кога прави селфи со Славица. Ама у Инфомакс не. Да пробаме му зазвониме па. Его, не. Ајде му ше. Не бе брат, доста е, нема потреба, не. Може ќе се јави денес. Ево и Христијан Мицковски. Ова е таа екипа од која што ние денес очекуваме да прават влада. Јако. Види, ја имам едно прашање. Остана ли некој нормален у партија? Не, ова е 6-ти, 7-ми, 8-ми ешалон, 4-ти ешалон луѓе кои што биле во време кога ВМРО било најсилно, овие биле. Еве, Софи Трековски истото го пише. Дали има некој нормален и паметен во ДПМНЕ? Ова се луѓе кои што во време на Груевски, која била најака партијата, овие луѓе биле 4-ти, 5-ти, 6-ти, 7-ми ешалон. Овие никогаш не биле 3-ти ешалон. Еве, уште еднаш да ви кажам, значи. Гаси. Значи, у Италија беше закачена за мене да ми ги снима разговорите, да му ги носи на Мицко да ги слуша. Што да ти кажам, поише? А какви разговори? Што било? Еве, збориме се ние на маса у Италија, она седнува со телефон го уклучува, снима и иде носи кај Мицко што се зборело на маса. Мицко е оптеретен со такви работи, он многу сака да има задкулисни игри, тоа информација двамо таму, разузнавање, кодошење. Турска серија, индиска серија како и така натаму. Како тетки напој, добро. Мислам, ова особа, да не ми се лјутите сега, нема да имено. Нема потреба, брат. Не заслужува прво член на партијата да биде. Фатена е нели у шоплифтинг, имаше 300 работи. Нема потреба, значи битно так. Е дека не информира се. Да, готово. Секој човек си има своја употребна вредност, во моментов не информира. Крадела има закон за нејзи. За кражба. А за ова што не информираат, ова се партиски работи. И начин на кој што... Да, собрала храброст за разлика од некој. За разлика од некој собрала храброст. Ама повеќе, се повеќе луѓе ке собираат храброст. Ева и човеков кој што беше тука сега. Инаку човеков што беше тука е еден од... Еден од нај... Меѓу најсериозните... Најстарите членови во на ВМРО ДПМНЕ. Помагач на партијата. Основач на неколку општински комитети. Страшно. Не, ја не знам. И помагач, значи е помагал партијата деценија на назад. Да. Го знаеш? Го знам. Мене не ми јасно како... И тоа ја знам на кој начин, како помагали и зашто помагале тие луѓе. Тие луѓе
партијата била за нив душата нивна. Да. Уште е. Да. Уште е. А што викат сега? Останали некој воморовец у ВСМРО? А знаеш што викат? Еден човек треба да каже да даде насоки што да правиме. Ама не дава. Епа, тој човек нека му мисли. Нешто многу е да. Стишен. Стишен у последно време. Ке види. Не, само ка не треба да мисли, треба да делува. Ке видиме. Како и да е, не е фино вака. Now is the time. Сега е време. Не е добро вака. Ова не е добро.